Поранешната антикорупционерка Татјана Димитровска, која е обвинета за оддавање службена тајна и компјутерски фалсификат, на почеток на денешното судење кажа дека не се чувствува виновна за кривичните дела за кои ја гони обвинителството. Ја разбирам содржината на обвинението и со целосна почит кон судот сакам да истакнам дека не го признавам делото. Не се чувствувам виновна за двете кривични дела и сметам дека не сум сторила ништо за што сум обвинета. Адвокатот на Димитровска тврди дека таа не оддавала службена тајна, бидејќи информациите кои ги споделила со обвинет во случајот Адитив се објавени на седница на Антикорупциската комисија. Од Државната комисија за спречување на корупцијата известен е судот дека е доставено известување со кое се потврдува дека ниту еден документ не е класифициран како службена тајна. Од обвинителството тврдат дека Димитровска седи на обвинителна клупа бидејќи откривала службени тајни. Тоа ќе го докажуваат со информации од мобилниот телефон на поранешната антикорупционерка. Проверката на нејзиниот мобилен сѐ уште траела, се барале податоци и за други кривични дела. Во тек е обезбедување и на други податоци и анализираме по однос на тоа дали истите претставуваат доказ за евентуално друго кривично дело, се прават дополнителни проверки, така да станува збор за обемна електронска база на податоци. На Димитровска и се суди и за компјутерски фалсификат. Обвинителството открило дека во нејзино име друг и го полагал тестот за добивање безбедносен сертификат за пристап до класифицирани информации. Со неа на обвинителна клупа седат уште Билјана Мантева, вработена во ТЕЦ Неготино, и Миле Столевски, кој е колега на Димитровска од Државниот завод за ревизија. Зоран Јаневски, Сител телевизија.